Од денес во самоизолација се две дечиња кои посетувале физичка настава во основното училиште Славе Карсов во населбата Баби. Децата се од исто семејство и се на возраст од 5 и 7 години. Според информациите кои за М-нет ги даде директорот на ова основно училиште Павле Мицев, не се работи за деца кои се позитивни на коронавирусот, бидејќи на истите не им се направени тестирања, а претходно не манифестирале никакви симптоми. На децата секојдневно им се мерела телесната температура и во училиштето се практикувале најстрогите примени на здравствени протоколи. Со тоа е исклучена можноста во текот на денешниот ден двете деца да манифестирале симптоми кои алудираат на тоа дека се носители на коронавирусот. Децата се ставени во домашна изолација на иницијатива на нивната мајка. Според информациите на наставничката од ова основно училиште, утринава мајката на двете дечиња дошла во училиштето и директно ја информирала дека нејзиното вчерашно тестирање потврдило дека таа е позитивна на коронавирус. Со цел да се одбегне евентуалното ширење на вирусот во интерес на заштита на здравјето на целокупната училишна заедница во институција во која има 340 ученици, оваа совесна мајка си ги повлекла двете деца дома да следат онлајн настава и да им ја следи здравствената состојба, која засега не потврдува присуство на вирусот кај 5-годишното и кај 7-годишното нејзино дете. Директорот на основното училиште Славојко Арсов ги отфрла сите гласини на медиумите кои информирале дека двете деца имале коронавирус, не носеле маски и со тоа предизвикале состојба на потенцијална зараза и жариште.